Ty si ľubov, ja som ľubov, ne čudo, ne čudo, što nije, nije gi saka me site. Причина е многу убава. Јас ја не рекувам златнославеска причина. Денес во студиото Алшар снимаме аудио, делот од песната Гуши Бац, многу убаво и интересно име. Мислам дека редно беше нели да се направи на таа тема песна. Пара пара пам па пара рара пара пара пам пам пара рара пара рара пам пара рара. Ова може да кажам дека е историски момент, затоа што за прв пат правиме песна за сите славејчиња. Значи, најчесто Златно славејче традиционално има една возрастна, така наречена песна. Оваа година јас ја пеам возрастната песна, меѓутоа поканив и Денко космонаут кој да дојде заедно со дечињата од Аутизам МК и од останатите инклузивни асоцијации, така да направивме заедно со Амин и Благослов од Боби Златно славејче, направивме една комбинација каде што за прв пат сцената ќе биде за сите, до едно сите славејчиња. А во песната се вика, има еден дел кој што кажува: јас сум другар, твојот другар, ти си мојот другар, ние сме Гуши Бац. Ние растеме заедно, ние сме сите љубов, ние сме сите безброј преградки, безброј насмевки и едноставно преку и овој преку оваа песна, како и преку се друго наназад што и натаму што ќе се прави, сакаме ние да покажеме дека децата не само што заслужуваат, него и сакаат да растат заедно, а не ние големите да ги спречуваме и дискриминираме. Јас се викам Мила. Имам 10. Јас учам коле Нетелковски. Во студиото пеевме многу убава песничка. Гуши Бац за мене кога некој го гушниш со сета сила и го бакниш. За мене Гуши Бац значи сите да се сакаме, да не ги омаловажуваме децата, да не ги групираме. Многу е важно за мене, затоа што има, може да се деси нешто лошо, ама сакаме да е добар животот и со среќни деца. Таа топлина, таа убавина што излегува од самата песна, мислам дека е инспирација која што Весна ја чувствува од самиот Денис Јанкуловски, од неговата мисија, од неговата кауза и живото што го има посветено на да ги обедини сите што сме различни, да бидеме нели еднакви и слични, дека во општество за сите ова сонце подеднакво не грее и токму таа и пораката на Гуши Баци. Златно славејче, сега кога кажувам едноставно се сеќавам затоа што јас сум растал со Златно славејче, со Ринги Рингиш, Рингиш пил Крокодилот и многу други песни. И сега кога дојде денот да бидам дел од сцената, иако голем, јас сепак се сметам за едно големо непорастено дете. Гуши Бац.